И на протестите во Скопје и на оние во близина на Псерадес, селото каде што беше потпишан договорот од министрите за надворешни работи на двете земји, интервенираше полицијата, наведуваат новинските агенции. Агенцијата Reuters јавува дека во неделата вечер полицијата употребила шок бомби и солзавец за да ги растера протестите од, како што се наведува, неколку стотици националисти. Очевидци за Reuters изјавија дека демонстранти ја каменувале полицијата, извикувајќи: "Ќе ги дадеме нашите животи за Македонија и нема да се откажеме од името." Германската новинска агенција ДПА исто така јави дека некои демонстранти фрлале камења и шишиња врз полицијата кој го чувала парламентот. Тоа, како што се наведува, предизвикало и одговор од страна на полицијата која употреби шок гранати и солзавец за да ги растера демонстрантите. Неколкумина демонстранти се пожалија на проблеми со дишењето, а имало и приведени. Оваа агенција подсетува дека претходно во Битола, недалеко од грчката граница, неколку илјади македонци се собраа на протест против договорот со Грција и оти тој бил организиран од националистичката партија ВМРО-ДПМНЕ. При тоа се подсетува дека илјадници луѓе протестираа со национални знамиња, извикувајќи "Ова е Македонија". Светските новински агенции јавуваат дека во неделата грчката полиција употребила солзавец врз толпа луѓе кои протестираа на границата недалеко од церемонијата на потпишување. Исто така се подсетува дека претходно и во Атина дошло до интервенција на полицијата за растерување на демонстрантите пред грчкиот парламент. Новинската агенција Associated Press ги пренесува резултатите од истражувањето на јавното мислење, објавени во вестникот Прототема, според кој скоро 70% од грците се спротивставуваат на компромисот за името. Агенциите пренесуваат дека договорот треба да биде одобрен од парламентите на двете земји, како и да помине на референдум во Македонија. Според некои оценки, сето тоа се соочува со тешкоти поради жестокото противење на грчката јавност, како и најавата на македонскиот председател Ѓорги Иванов дека ќе го блокира договорот.